Уште два дена остануваат четирите политички партии да ги договорат и спроведат трите услови од договорот од Пржино што ги постави Европската унија и САД. Потоа амбасадите ќе соопштат оценката до каде е прочистувањето на избирачкиот список, реформите во медиумите и одвојувањето на партијата од државата. Амбасадорите Ораф и Бејли денеска имаат средба со членовите на Државната изборна комисија. Им кажале дека се уште ги проверуваат базите на податоци од 10 институции и дури за 5 дена ќе почнат да го тестираат системот за вкрстување на податоците, а дури потоа ќе излезат на проверки на терен. 20 амбасадори присуствуваат и на преговорите за медиумите. На 19 февруари ние ќе ја презентираме нашата оценка. Она што е важно во моментов, ништо не е подготвено. Се уште немаме оценка. Може да оди во еден или во друг правец. Се е во рацете на партиите. Оценката ќе ја дадат странските дипломати, но партиите ќе одлучат кога ќе се одржат предвремените избори. Но никој не сака да толкува што ќе се случи доколку нивниот извештај е негативен и нема услови да се одржат на 24 април. Од една страна, да, 24 април е во договорот од Пржино како датум за предвремени избори. Но, од друга страна, имаше многу одложувања во спроведувањето на договорот од Пржино. Така што, сите се во право. Евроамбасадорот Ораф, предпазлив како и секогаш, и со оглед дека партиите постигнуваат договор во последен момент, вели дека можеби се уште има време да се завршат работите. Во овој извештај нема да има оценка на меѓународната наблюдувачка мисија ОДХР. Од седиштето на мисијата во Прага велат дека тие првата оценка ја даваат кога ќе почне кампањата и го наблюдуваат само изборниот процес кој се уште не е започнат. Евроамбасадорот Ораф потсети дека Македонија ја чека уште една оценка за проведување на итните реформи од извештајот на Прибе, пошто Европската унија во јуни ќе одлучува за условената препорака.